Министерката за одбрана Шекеринска смета дека е време да се зборува за вистинско опремување на армијата и подобрување на условите на припадниците на АРМ. По покачувањето на платите минатата година од 10% и годинешната најава за нови 5%, таа вели дека мора да се кренат стандардите од секој аспект. Во разговори дискутиравме на кој начин овој систем да го подобриме, на кој начин да ја зголемиме соработката помеѓу различните институции и на кој начин да ја подобриме и опремата со која што располага армијата на Република Македонија. Владата покажа дека ваквиот несебичен и многу важен однос, сериозен на припадниците на АРМ знае да го награди. Минатата година платите на сите припадници беа зголемени за 10%, оваа година ќе бидат зголемени за дополнителни 5%, што значи дека прв пат практично имаме 2 години поред зголемување на платите. Шекеринска денеска ги посети припадниците на АРМ кај Гевгелија. Вели дека бројот на нелегални преминувања на македонско-грчката граница се уште е со висок интензитет, поради тоа што има потреба од дополнителна поддршка на полицијата. Се наоѓаме на караулата кај Гевгелија, поточно на преминот Богородица. Македонската армија се уште е на оваа линија и ја обезбедува македонско-грчката граница. Велат дека само во текот на 2018 година спречиле околу 500 нелегални преминувања во државата. Шекеринска тврди дека целиот процес кој што се води во државата е во насока на обезбедување на поголема заштита и нејзина безбедност. Чекорите се дефинирани и во договорот во Преспа, но беа дефинирани и секој пат кога дискутиравме со НАТО, официјалните лица, но и со Грција. За да може да се ратификува протоколот за НАТО, прво тој протокол мора НАТО да го подготви. Сите представници на НАТО алијансата, почнувајќи од генералниот секретар, од самиот почеток на овој процес ја испратија пораката. Протоколот ќе биде подготвен во моментот кога Преспанскиот договор ќе биде имплементиран и ратификуван од двете страни. Ние очекуваме дека нашиот дел од обврските на време, согласно плановите ќе ги спроведеме, очекуваме дека истото ќе го направи и Грција. Шекеринска тврди дека целиот процес кој што се води во државата е во насока на обезбедување на поголема заштита на земјата и нејзина безбедност, па оттаму се надеваат дека уставните измени ќе поминат без проблеми. На прашањето зошто протоколот за НАТО во грчкиот парламент ќе се гласа после договорот од Преспа, вели дека тоа е утврдено уште со потпишувањето на договорот. Вчера премиерот Заев се сретна со лидерот на БСК Сами и со села на Алијансата на албанците, за да побара поддршка за гласањето на уставните амандмани.